Добро вечер, почитувани гледачи, 24 анализа. Председателските кандидати веќе ги доставија првите финансиски извештаи во однос на донациите и начинот на финансирање на нивната изборна кампања. Согласно законската регулатива КАИНАС и партиите имаат обврска со почетокот и предстартот на изборната кампања да доставуваат финансиски извештаи. Колку целиот процес е транспарентен, дали имаме здрава законска регулатива која обезбедува транспарентност, а не манипулација кога зборуваме за финансирање на изборни кампањи. Оваа вечерашна анализа ќе биде во два дела. Во првиот дел одам со интервју со еден од поранешните по долгогодишни членови на Државната комисија за спречување на корупција, Владимир Георгиев. Добро вечер. Добро вечер, ви благодарам за поканата. Јас морам да кажам за гледачите дека и со вас малку кратко направивме муабет пред почетокот. Беа поканети представници од актуелниот состав, најавија присуство, па откажа, па искомунициравме и на крајот епилогот е празно столче за нив, со образложение дека биле презафатени. Јас на тоа одговорив дека сите сме зафатени во овој период. Антикорупцијска комисија се викаме ние новинарите. Една од поважните карики кога зборуваме за мониторирање на изборните правила, дали функционерите ги кршат или не ги кршат. Ај најпрво да ви искористам, ние знаеме какви се рестрикции има, но кои се ингеренциите во моментов на ДКСК во однос на изборниот процес? Имаме двојни избори, само да кажам, и се смета дека нели малку е потежок и покомплициран целиот тој процес. Да, пред нас се разбира, значи, и парламентарни и председателски избори. Меѓутоа, во суштина, надлежностите на Државната комисија за спречување корупција и согласно Законот за спречување корупција и студирани интереси и согласно изборниот законник, особено членот 8А, се исти. Кога сме веќе кај тоа, јас сепак би сакал да укажам дека ние после секој избори до сега што беа спроведувани, согласно законот, изготвуваме посебни извештаи за можните состојби или злоупотреби во делот на финансирањето на изборните кампањи. И меѓу другите, може покасно ќе зговориме за тоа, значи меѓу другите препораки што ги дадовме на одреден начин да бидат сепак разграничени изборите, дали се работи за локални, дали за председателски, дали за парламентарни, бидејќи последните избори што беа, ми се чини, три општини само некаде во 2022 година, повторно мораше целата таа, целиот механизам да биде ставен во функција, значи како да се одржуваат генерални глобови. На ниво на државата. Така, да, тоа е една од забелешките, ми тоа се разбира, имаме и други, што цел предстои да се подобри регулативата, а со тоа и практиката и во следењето на изборните нерегуларности, основно кажано, и во постапките на Државната комисија за спречување корупција. Само една напомена би дала, постои една теза меѓу другите што се однесе на корупцијата, дека корупцијата всушност започнува со самите предизборни активности, односно со изборите. Се разбира, тоа не значи дека претходно ја не било. Меѓутоа, на одреден начин, како да овој период имаме на одреден начин преддефинирање, преддезинерирање, воспоставување на нови релации помеѓу бизнисот, особено од страна на донаторите, претседна правни лица, но и на физички, со цел да очекуваат по завршување на изборите, доколку не е нивниот фаворит победи, да очекуваат некакви си против услуги. Тоа е сето легално, се разбира, и уредено е со закон. Да. Меѓутоа, токму ние како Државна комисија, односно Државната комисија за спречување корупција, има она превентивна улога да детектира овие ризици и можности и понатаму да делува во таа насока преку подобрување на работењето. Иако финансирањето и на тие изборни кампањи, без разлика за кој формат на избори говориме, се ставени во некоја легалистичка рамка, еве самите велите, има начини како на некој суптилен начин, елегантен начин, да се воспостават тие, нели, да не ги кажеме, коруптивни релации, релации на злоупотреба, на некои очекувања постизборни. Ајде да одиме едно по едно. Веројатно ја следите сега изборната кампања. Та почна, но и пред да почне ние видовме се што можеше како партиска машинерија што трча на избори е на терен.
Еден сегмент е употреба и злоупотреба на државни ресурси за партиски цели. Ова е во контекст, нели, на оние што се на власт, не може тоа опозицијата. Ва како ќе го видите, ќе видите кампањата сегашна, имате впечаток дека е нешто поразлично од предходните, вака да направите некоја паралела? За жал нема ништо поразлично од предходни избори што сме ги следеле. И пред да бидам член на комисијата и како обичен граѓанин, навистина премногу ветувања генерално, иако нема да дискутираме денеска, нели, за самите платформи кои тоа им ги пишува са организаторите на изборните кампањи, на учесниците, тие платформи со тие огромен број на ветувања, но меѓутоа некако праксата не научи дека всушност и ништо не се менува, кампањите остануваат. Меѓутоа ќе се вратам на она што вие го спомнавте. Кога всушност започнува изборната кампања? По законот, ели, таа е 20 дена пред денот на одржување на избори. Со тоа што веќе самиот член 8а од изборниот законник става 2 укажува дека 20 дена пред започнување на изборната кампања, значи негде 40 дена пред денот на избори, организаторите на политички партии, односно кандидатите и политичките партии, што стојат зад нив, треба, односно не смеат веќе да одржуваат јавни собири со кои што би промовирале, нели, објекти за почнување и така натаму и така натаму. Е сега, веројатно поучени од предходните сепак изборни циклуси, веќе не се навистина започнува во овој период со промовирање на нови објекти и изградба, бидејќи тоа е пак стриктно забрането со изборниот закон. Меѓутоа што прават тие? И порано од тие 20 дена, и порано од тие 20 дена што се на одреден начин веќе забрана дека не смеат тоа да го прават, тие ги промовираат веќе објекти што се во тек на градба, што они сметаат дека дали на локално, дали на централно ниво се успешни, може би. Понатаму се ветуваат, нели, не знам, какви не идни проекти што видни на би се случиле. На одреден начин, тие се во континуирана кампања, би рекол, уште, па дури од пред денот на распишување на изборите. Но, еве, ајде го рачунаме и денот на изборите. Што значи, тука нема некоја законска, за жал, ограничување, кога и како и кој би го контролирал тоа, дали на време и кога започнуваат изборните активности, предизборните. Меѓутоа, во праксата се покажува дека имаме ние еден континуиран притисок, би рекол, врз граѓаните, со разноразни платформи и ветувања, со ете некои проекти кои што на одреден начин и крајната цел е сепак да се влијае врз нивниот гласање на денот кога ќе бидат изборите. Да, растрчани се тие поодамна и партиите и председателските кандидати. Од антикорупцијска последен пат кога побаравме став околу приговорите, така се велат стручно поднесени приговори во однос на можни прекршувања на законската регулатива во изборна кампања и изборен процес, околу 30 приговори. Поголем дел од нив се од познати подносители, има и анонимно, има, мислам, 3-4 по иницијатива на самата антикорупцијска. И сега, ја затоа велам да имавме представник, ќе дознаевме структурата кои се најчестите. Што велат вашите досегашни годишни извештаи по анализа направена во однос на приговорите? Кои се најчестите, Георгиев, прекршувања кога зборуваме за изборна кампања? Па, сите забрани се всушност регулирани во членот 8а, ставот 1 од изборниот законник. Истото тоа е пресликано и во ставот во членот 34 од законот за спречување корупција и сујен интереси, се однесуваат на три, би рекол, условно моменти, односно прекршувања. Првото е да се забранети се било какво започнување на нови градби, инфраструктурни објекти и така натаму, доколку тие не, за тие не се предвидени буџетски средства и не се во планот за реализација во таа година. И тука повторно се разбира дека имаме, ели, низа начини како ова се заобиколува, во главно, кога се барем редовни избори, се планира токму во овој период да започнуваат такви инфраструктурни објекти, што на одреден начин не го прекршуваат изборниот закон, затоа што буџетски средства се обезбедени. Се планирани. И, Вториот аспект е во делот на вршење на вонредни исплати, значи за плати, придонеси, социјална помош, субвенции и така натаму. Меѓутоа и тука се наоѓаат начини, не се прави веќе директно тоа,
Веќе неколку изборни циклуси не сме имале такви директни прекршувања, иако имавме неколку предмети, па и ние постапувавме по тие приговори, зборам еве за локалните 2021 кога беа, и нашите одлуки беа обжалени исто на Управен суд, меѓутоа беа отфрлени, бидејќи констатиравме на вистина прекршување од страна на функционерите. И третиот аспект е околу вработувања, дека во овој изборен период не смее да се започне со нови вработувања или отпуштања, а сето она што е во тек да се стави во мирување. Значи, и во овој третиот сегмент, да речеме, на заборани, повторно имаме обиди од преценели власта, бидејќи таа располага и со ресурси, и со можности да вработува, да се развила. Значи, непосредно пред изборите се објавуваат огромен број на огласи за нови вработувања, штом ќе биде донесена одлука нели од претседателно собрание дека се распишуваат тие избори, тие веднаш огласи се ставаат во умирување. Но со тоа веќе започнува оној клиентелистички пристап кон граѓаните, значи ветувањата дека еве ние ќе вработуваме, па ви имајте во предвид за кого би дале својот глас. Значи, иако немаме, пак ја кажам, директно више прекршување или се поредко се случува да се прекршуваат овие забрани од изборниот законник од членот 8а, меѓутоа суптилниот начин на влијање, значи, до максимална можна мерка се користи од страна на... Постои ли начин, што покажува праксата, еве, европска или регионална? Вие велите, еве, за буџетските трошења. Ние имаме, например, сега на сила антикризни мерки кои до мај-јуни се на сила, важат се на сила. Тие антикризни мерки подразбираат пари, субвенции за граѓани, за фирми. Буџетскиот дефицит, еве го во првите 3-4 месеци, 400 милиони евра. Тоа значи имаме една експанзивна буџетска политика. Ние често велиме во изборна година скроен изборен буџет. Ова што вие го велите, суптилен начин. Да најде државата, власта, без разлика и која да е, не мислам на конкретната, да. Тоа е некоја пракса на сите владеачки гарнитури, воек на некоја изборна кампања. Моето прашање е, еве, изборниот закон колку пати е менуван, прилагодуван и сето тоа, и повторно зборуваме за начин дека владеачки структури наоѓаат начин, сепак, ова што е очигледното да го заобиколат и повторно да ја постигнат целта. Дали ние имаме здрава регулатива, или може би повторно треба да размислувам, или може би па и до свеста на владеачките гарнитури на крајот на криштата? Значи, здрава регулатива, мислам дека се уште немаме, затоа што, еве, постои една анализа што ја направивме за последните 15 години до 2021 година, не знам за овие последни измери, веројатно има и во сега пред овие избори. Значи, се направени 34 измени на изборниот законник. Сите тие се направени во рокови многу пократки од оние што ги, да речеме, предлага и што смета дека се во ред ОПСЕ ОИДХР. Значи, најмал се 6 месеци пред изборите, доколку има некоја измена во изборната регулатива, таа да биде направена, за да може сите да се, нели, свесни на време да се прилагодат кон тие измени. Сите овие измени се направени или непосредно пред распишување на избори, а дури и по распишување на изборите се прават. Значи, едноставно не се почитуваат стандардите, што велиме, меѓународни стандарди во однос на изборната регулатива. И дефинитивно ние сметавме, како поранешен состав и таков предлог имаме, да се донесе целосно нов изборен закон, бидејќи навистина исклучително тешко веќе да се следи со огромен број недоречености, пак ќе речам, остава и во делот... Остава простор за толкување. Така е, за било, она баш, толкување дискрециона на преценели на властите, што ги имаат средствата, било кој да се. Второ, прекршочните санкции. Еве, ние, да речеме, сме надлежни да го спроведуваме членот 8б од изборниот закон, кој што се однесува на злоупотреби на службени простори, меѓутоа и службени возила. Членот 8б става 2 вели дека сите институции во држава, државни органи, јавни предпријатија и агенции се должни да достават листа на службени возила по вид, број и регистерска таблица за да Државната комисија, тоа ние го воспоставивме тој регистер, биде јавно објавен и да евентуално било која страна може да поднесе приговор и докај нас дека се користи со злоупотреба службеното возило, нели, за партиски цели, за избори, митинзи и така натаму. Меѓутоа, иако во ставот 5 од самиот тој член вели дека
Во случај да не биде доставена оваа листа до Државната комисија за спречување корупција, Државната комисија презема прекршочна постапка. Меѓутоа нема санкција. Самиот изборен законник нема санкција за непочитување. И што значи прекршочна? Тоа значи... Колку може таа да уплаши некого или да, да го одврати од таа намера? Што значи? Во секој случај е подобро и да има вака и нема ништо. Едноставно, значи, секој може да прави што сака. И последната информација што имам, само 400 институции од негде 2000 или 1800 колку се доставиле до Државната комисија за спречување корупција вакви податоци, 200 со закаснување, а над 900 воопшто не доставиле податок за своите службени возила, вклучувајќи одредени министерства, како Министерството за надворешни работи, Министерството за политички систем и така натаму. Што значи, едноставно, замислете, од највисоко ниво не се почитуваат одредени, па што очекуваме понатаму и од пониски некои структури. Инаку, што велите, прекршочната санкција, па таа се движи од 1000 до 2000 евра според изборниот законник за оние санкции што се предвидени, да речеме за прекршување на 8. Меѓутоа, таа е многу мала, повеќе, јас се сложувам со вас, треба да се оди на, како да кажам, политичка одговорност за прекршувањето. Не може да бараме политичка одговорност од опозицијата, но збориме сега за институции што се сега тековно на власт, било кој избори. Едноставно, кај нас тоа, за жал, не постои. И ние се обидувавме и како комисија во времето организиравме дури јавни дебати пред избори, ги повикувавме политичките партии да им укажеме на одредени забрани. Доаѓа, меѓутоа, никогаш не учествувало било каква дискусија, само да се појават и да се забрани. Да, еден од случаите, еден од првите приговори беше поднесен од професорката Давкова, кандидатка за претседател. Изберојатно малку го следевте случајот, Управен суд ја прифати тужбата, пробав вака децидно да прочитам, бидејќи пак се работи за правна материја, ја прифати тужбата и застана на страната на Академијата. Имаше едно интересно образложение адресирано до антикорупционерите, дека доследно не го прочитали изборниот закон и како се работи зитни случаи, па препознале како беше судир на интереси, пристрасности и така натаму. Ова беше прв приговор на кој може би на тест беа ставени антикорупционери. Тоа се комплицирани ситуации со кои што, па, очекувано ќе се соочи ДКСК во ваков изборен период. Како ви личи целиот случај? Веќе се политизираше, доби политички контекст? Да, јас сметам дека наистина неблагодарно јас да кажувам сега, велики, не знам кои биле мотивите и образложението и на Државната комисија за спречување корупција. Прочитав нешто од одлуката, нели предходен состав, не во наше време, пред нашиот состав, имал дадено мислење дека може да се продолжи во слична ситуација Академијата, но навистина не би сакал да коментираме, и Управниот суд си донесе своја одлука, ја задолжи Државната комисија за спречување корупција повторно да одлучува каква ќе биде одлуката, и јас би сакал навистина како граѓанин сега да знам. Учесниците и за председателски и за парламентарни избори, мислам дека освен до Државниот завод за ревизија имаат обврска и кај вас и вие ги објавувате сметките нивни. Ја пробав да извадам нешто од Државниот завод за ревизија од 4.4. до 13.4. сите 7 председателски кандидати поднеле, еве како информација и за граѓаните, донаторски сметки од физички лица. Но, например, еве кај кандидатите Бујар Османи и кај Стиво Пендаровски поднесени се документите Георгиев, но нема податоци. Тоа значи дека во овој период тие не примиле преку физички лица донации, бидејќи, например, еве, кај председателскиот кандидат Силјановска, 525 физички лица се наредени како физички донатори, околу 317.000 евра, нели со тој лимит по 50.000 денари, мислам дека ограничувањето. 3.000 евра е по физичко лице, ако не се лажам. Или по 3.000 максимална сума. Да. И по 50 доминира, сега не навлегов детално. Но моето прашање е, например, кај Бујар Османи и кај Пендаровски, поднесени се документите, но има донации нула од физички лица. Тоа значи дека во овој краток период, од 4. до 13. колку денови се тоа, 5-6 дена, нема донации од физички лица? Па, по мене е малце, наистина, чудно да немаат донации. Е сега, дали стигнале да ги внесат или не, меѓутоа законската обврска останува дека све што ќе се прими како донација и од правно и од физичко лице мора да биде внесено во овој период
за до нели половина од изборната кампања. Така да останува сепак на надлежните институции, ДЗР и ДКСК, да проверат и во иднина, да ги следат овие финансиски извештаи, бидејќи сега е донесен нов правилник за образец, непосредно пред започнување на кампањата. Јас го видов тој образец, по мене е доволно детален за да даде соодветни одговори околу и донациите, но и начинот на приходи и трошења во текот на изборите. Меѓутоа и тука имаме фенија за белешка. Знаете, овие регистри или списоци што се доставуваат на одреден начин се тешко следливи после тоа. Ние имавме заложба и со тоа веќе работевме, барем во нашиот состав, се надевам и новиот ќе проложи, до воспоставување на електронска база на податоци на овие финансиски извешти, да може да се вкрстува и на, евентуално и да се проверува. Знаете, имаме ние, имавме барем ситуации кога исти донатори дава донации на различни политички партии, очекувајќи веројатно без разлика кој ќе победи, па се претпоставува може би одредени бенефити. Но тоа не е ограничено со закон, не е забрането, така? Не, апсолутно. Меѓутоа е секогаш добро да се водат такви евиденции, да се следи понатаму, особено сега збориме нели за правните лица што даваат донации, да, пошто се многу поголеми, по 30.000 евра. И како тие понатаму, доколку нивната, еве да речеме, нивниот фаворит на избори победи, дали и како тие ќе работат понатаму во делот на јавни набавки, тендери и така натаму. Слични системи компаративно имаат воспоставено во Словенија, ние сакаме да го преземеме тој модел, едноставно и по изборите да може да се следи и да се откриваат понатаму нели тие предпоставени, но некаш и реални шеми на поврзаност на бизнисот со политиката, с трговија на влијање и така натаму. Веројатно тежок е тој пат за откривања, може би и не е толку тежок, бидејќи ние имавме примери, компанији одредени, што ги гледавме и ги читавме како донатори во одредени партии, потоа се појавуваа како водечки на државни тендери. Така. И сега едното ќе речеме дека е легитимно и другото е легитимно, но сепак сомнежот... Еве, Центар за цивилни комуникации прави огромен број анализи околу јавните набавки. Неспорно е дека постојат десетици и десетици начини како да се изигра постапката за добивање на тендер. Меѓутоа, кога би постоеле на ваква база на податоци, навистина тоа што може да се следи. Мислете се, имате една компанија која што е изузетно успешна, по завршување на изборите, доколку победи друга опција, таа нигде веќе нема, се уваат нови компанији кои што неверојатно добро работат со... А ние го имаме тоа како пракса. Така, и ја едноставно, и па и ние имавме и предмети за тоа, нели, за изградбата на Борис Трајковски салата со таа компанија, што е насекаде влезена во градежни работи во држава, па зареме таа единствената и стварно толку добра. Меѓутоа, еве да видиме, после избори, ако нешто се смени, дали ќе продолжи таа, значи, дали навистина имала таков капацитет или едноставно пак се работи, пак и речем за сомнежи, може би. Ама ова што го говорите, бара континуитет во некоја работа, следење, значи ангажман за да се дојде до вистинските одговори. Затоа велам, значи Државната комисија за спречување корупција покрива она што е постапување по приговори, сега повторно зборам во делот на изборниот период, да речеме реактивен пристап во ситуација на злоупотреби или прекршување. Секогаш треба повеќе да се бави со делот на превенцијата, да детектира ризиците и на одреден начин да предлага решенија како да се надминат. Вториот аспект, репресијата останува, пак ја кажам, пред се на јавното обвинителство, но еве тука имаме многу забелешки и од меѓународната заедница. Да, има прашање посебно околу соработката. Сакам да ве прашам и околу политичките партии и финансирањето. Има една теза што често пред избори ја говориме. Политичките партии нели по сила на закон добиваат пари од државата по основ финансирање на политичка партија кои подоцна како средства се користат за изборна кампања. Значи тука имаме еден широк обсек нели за употреба и злоупотреба на државни средства. Кои се најчестите проблематични точки кога говориме за финансирање на изборни кампањи кај партиите. Ја ги видов ревизорските извештаи, погледнав и за изборни кампањи на партиите и ревизорски извештаи за самите политички партии. И често има една ваква реченица, зборувам за редовно финансирање,
Ревизорите изразуваат мислење дека извештајот, податоците не даваат објективна и вистинита слика за состојбите со приходите, со расходите. Значи, се уште постои тој сомнеш кога говориме за политички партии. Да, дефинитивно. Ревизорските извештаи даваат добра основа за натамошно постапување, но меѓутоа, пак кажам, пред се сега веќе на други истражни органи што можат и оперативно да проверуваат. Ние имавме еден предмет, се сеќавам, мислам дека беше исто за локалните избори, за една политичка партија за која што и врз основа и на ревизорските извештаи, но и од самите анализа на финансиските извештаи, бидејќи нели партиите, односно организаторите ги заставуваат и до ДКСК, и до ДЗР, и до ДИК, и утврдивме сомнежи за анонимни средства за финансирање на изборна кампања на една политичка партија. Навистина добро го обработивме тој случај, побаравме поддршка и од финансиската полиција и други анализи направивме и излеговме со иницијатива за кривично гонење, затоа што тоа се казнува нели како кривишен од кривично правен аспект. Меѓутоа јавното обвинителство не најде подоцна доволно елементи за надлежно постапување и го отфрли предметот. Иако по мене и по нас сметавме дека на вистина имаме поврзаност околу план да удари еден начин и перење пари околу финансирањето на таа политичка партија. Но, затоа велам, тука треба да се вклучат сите целосно, мислам, како систем, како целосен механизам да функционираме и ние, како пред се превентивно тело, Државниот завод за ревизија и особено по овие институции, зашто се во делот на репресија. Тор пат велите како превентивно, но имате многу поголема и позначена улога. Само прашањето е дали има кој да го слушне гласот. Тебе отворив на официалната страна на Државната комисија, сега мислам пред извесен период новиот состав остварил средба со јавен обвинител, со представници на јавно обвинителство, меморандум склучен за соработка со финансиска полиција. Дали можеме да сметаме дека се засилува таа релација? Една од нај суштинските работи за епилог од вашата работа, покренатите предмети е обвинителството. Еве самите кажувате како в епилог има случај кој може би, ако се истуркал, ќе бил порака, не ќе бил, сигурно ќе бил порака до останатите политички партии како треба да се менаджираат финансиите. Но тој е та, завршил како што завршил. Прашувам, колко е суштинска таа релација, критики имаше од предходниот состав и сите предходни напори за суштинска соработка со обвинителството, бидејќи вие работите, нели, со високопрофилни случаи, тоа е и поентата. Да. Еве, ги видов сликите, може би ќе се подобри таа комуникација. Ние успеавме на одреден начин во предходниот, значи, состав што евме да воспоставиме таа комуникација со јавното обвинителство, но во насока на меѓусебна поддршка, да речеме, односно комуникација, зашто предходно навистина не имавме никако. Се подобри ситуацијата, се надевам дека еве новниот состав со овие средби што ги одржуваат се уште ќе ја зајакнат, иако веќе ние почнавме да остварувавме соработка со одредени обвинители, пред да излеземе со одредени иницијативи, што тие мислат, се разбира, никогаш не мора да е мислењето и ставот на јавното обвинителство еднаков со мислењето држава. Меѓутоа, ако сепак земеме дека во минатото барем ние околу 60 кривични иницијативи подготивме за високи профили, пак ја кажам, на службени лица, актуелни, не за поранешни, а сето тоа навистина да не произлезе ништо е навистина малце зачудувачки. Па дури и меѓународната организација ги следите извештаите, инсистираат што по-добро и што повеќе да се иницијативите и укажувањата од Државната комисија за спречување корупција проследуваат од другите надлежни институции, вклучувајќи го и јавното обвинителство. Така да се надевам дека еве ќе се продолжи во таа насока и конечно голем дел од иницијативите во иднина што ќе бидат продуцирани, ќе бидат и конечно проследени со правосилно, не мора да е со правосилно, но барем да со јавно обвинителска одлука. Има така. Да има епилог. Инаку вака се доведуваме во ситуација дека пред се отвараат предмети за поранешни функционери, актуелната власт било кога да е некако како да е заштитена и сето тоа создава една недоверба во јавности кај граѓаните, но и кај меѓународната зеница, дека навистина има посветеност во борбата против корупција. Ипак потенцирам кога говориме значи за владеачка структура, генерализираме без разлика која и да е,
правилата се исти. Така. На крајот од овој разговор, Георгиев, после ангажманот во антикорупцијска, што правите сега? Излеговте од антикорупцијска со тужби, се уште активни во однос на вашата работа? Да, јас се уште имам тужба за навреда, односно за клевета, од директорот за Агенција Млади спорт. По трет пат се одлага рочиштето, по трет пат се менува судијата и сега е закажано за 7 јуни и се надевам дека конечно ќе се сочиме секој да ги искаже своите аргументи. Моите аргументи се познати, јас цитирав одредби, односно наоди од конечен извештај на Државниот завод за ревизија, но ќе видиме како ќе биде судската одлука по тој предмет. Иначе, другото е се во ред. Колку време бевте во антикорупцијска, како беше, колку... Па јас сум 5 години член и предходно бев во секретаријатот на Државната комисија за спречување на корупција. Пред новиот состав, нов предизвик, веднаш се соочија со избори, еве нека биде во изборен на процес, тести за нивната професионалност, нивната стручност, но и транспарентност, што е најважно и што сметам дека е суштинско кога зборуваме и сме на иста линија во борбата против корупцијата и новинарите и институциите кои се борат со таков профил на криминал, корупција, да кажам. Така. Владимир Георгиев, ви благодарам за овие повеќе од 30 на минути разговор. Ете еден наш придонес за транспарентност во изборниот процес. Ви благодарам. Ви благодарам и вас за поканата. Почитувани, овде правиме кратка пауза и одиме со вториот дел од емисијата.